И кога ја отвори устата своја, ги поучуваше и говореше: Блажени се бедните по дух, зашто нивно е Царството Небесно. Мирисот на божествената љубов се излева од неговото битие како мирис од цвет. Неговите зборови паѓаат како дожд на покосена ливада, како капки кои ја наросуваат земјата. И сите од некаде чувствуваат дека тука се наоѓа некој што ги чита тајните на душата, но сепак им се приближува со нежно сочувство. За сиромашните по дух Христос вели: Нивно е Царството Небесно. Тоа царство не е како што очекувале неговите слушатели, минливо и земско. Христос на луѓето им го отворил духовното царство на својата љубов, милосрдие и правда. Знак дека припаѓаме на царството на Месија, пред се е сличност со Синот човечки. Неговите поданици се сиромашни во дух, кротки, прогонети поради правда. Ним им припаѓа Царството Небесно.